Во овој момент има некои иницијални разговори во однос на изборниот законик. Тие подразбираат многу промени, затоа што владеачкото мнозинство зборуваше во изминатиот период и за некои опции за отповикување на градоначалник, ако се сеќавате. Па потоа има некои други разговори за други одредби, но што ни е нам важно, пред се во самиот процес, мислам дека е најважно да се артикулира потребата за воведување на една изборна единица, иако тоа не се однесува за локалните избори, но низ низа извештаи на ОПСЕ, низ низа извештаи на други меѓународни институции, на наши фактори општествени кои се бават со оваа проблематика, рак раната на изборниот законик е поставеноста на изборните единици. Така да за нас ќе биде приоритет воведување на една изборна единица во било кој случај на преговори за изборниот законик, додека од друга страна ќе ја потсетиме јавноста дека на минатите локални избори, кога цензусот за учество на независни листи беше покачен, ние го блокиравме тој обид за покачување на тој цензус, затоа што сметаме дека не треба да се движиме кон, би рекол, стеснување на можноста за остварување на пасивното гласачко право, туку напротив, тоа треба да се прошири и да се демонополизира приматот кој го имаат создадено големите партии на системот и на олигархијата во изминатите 30 години.